Агенцијата за подршка на земјоделие и рурален развој минатата година имаше одобрено 178 проекти за 45 општини и 8 плански региони. Една општина и плански регион можат истовремено да аплицираат за 3 проекти. Вкупната сума на сите одобрени проекти првична без спроведување на тендерските поставки кои после се задолжени или општините да ги спроведат изнесуваше 37 милиони евра. Со тоа што не е тоа конечната бројка, бројката е различна која ќе дојде до исплата веќе, нели, по успешна реализација на проектите. Агенцијата за подршка на земјоделието и руралниот развој за тековната 2016 година има за цел да работи на исплата од инфраструктурни проекти, а новите огласи ги најавуваат кон крајот на оваа година. Тогаш ќе биде позната и финансиската рамка за идните проекти за инфраструктура. Тоа што сакам да кажам е дека агенцијата работи и на акредитирање на нова мерка од ИПАРД програмата за рурална инфраструктура, каде што во моментот во програмската рамка за ИПАР 2 имаме на располагање 12 милиони евра. Предвидените 12 милиони евра од ИПАР 2 програмата ќе им бидат на располагање на општините.